Hane, eu asa mo hahas meșkinest, ne? Vă mai te șo ai ma filozofia? Ozbilno, na primer, razmisluvam една од тие длабоки теми е како обичниот граѓанин го доживува Господ. Но ми интересно. Обичниот граѓанин, пример на, за обичен граѓанин е, да речеме, вулканизер Ѓоргија. Е, како си го замислуват вулканизер Ѓоргија, Господ ми е многу јако, например. Тој направен салата од пиење вчера, рацете вака му се тресе, душата му плачит од ракија локање, станал понеделник од Сабајлетов. Фати ключ, падни му од рацет. На колава место бандаш од кола, од точак ставил. Глата не знае кај му е. Пак ќе му паднит ключот и ќе рече, не бе, не, и не. Не ме сакат Господ денеска. Да, Ѓоргија. Не те сакат, Господ намерно ти резервира сношти беко да си спустиш. Господ му се јави на газда беко, му рече Ѓоргија вечер, маса да имат за него. Знаеш, иначе рујот скакулци ќе ти пуштам. И чума и поплава во бекот имат. Господ намерно преку небесен гулап му праќаше на Ѓоргија сметеревка.